Собраниот календар почнува да се полни. В понеделник на пленарна седница треба да заврши процесот на формирање работни тела, со што ќе се отвори можност за разгледување и донесување закони. Предлог составот што го утврдија партиите под вонеделни координации вчера беше потврден во комисијата за избори и именувања. Таа го предлага составот на 20 комисии од вкупно 21, исто колку што имаше во минатиот парламентарен состав. Тоа потреба на собранието. Да ги формира работните тела, оди без работните тела, и ако е завршена конститутивна седница со мојот избор и со изборот на Комисијата за избор и именувања, не може да се впушти во понатамошна работа и функционирање без работните тела. Прва комисија што ќе добие работа е Комисијата за образование, што ќе раководи пратеничката од СДСМ Жаклина Лазаревска. Во собранието веќе се пристигнати и итно треба да се донесат измените на законите за основно и за средно образование, со кои за еден месец се одложува почетокот на школската година. Законите прво треба да добијат поддршка од матичната комисија. Со Комисијата за уставни прашања по функција раководи председателот на собранието Талат Џафери. Со повеќе други комисии ќе раководат искусни кадри со пратеничко искуство зад себе. Со Законодавно-правната комисија ќе раководи Снежана Калеска-Ванчева, со политички систем Сонја Мираковска, со деловничко-мандатни прашања Панчо Минов, со надворешна политика Антонио Милошовски, со земјоделство Лјупчо Димовски, со локална самуправа Ане Лашковска, со еднакви можности Благица Ласовска. И во другите комисии ќе бидат поставени искусни политичари и истакнати партиски кадри. Миле Талески за одбрана, Арбар Адеми за европски прашања, Игор Јанушев за надзор на следењето, Лјупчо Пренџов за разузнавањето, Тимчо Муцунски за финансирање, Дамјан Манчевски за економија, Владо Мисајловски за транспорт, Кастрио Треџепи за култура, Арбен Зибери за здравство, Хусни Исмаили за труд и Халил Снопче за анкетната комисија. Прв голем тест во функционирањето на собранието ќе биде потврдувањето на петте одлуки на шефот на државата за прогласување вонредна состојба. Спикерот Џафери на вчерашниот брифинг најави дека наредната недела ќе почне консултации со опозицијата заради исполнување на оваа уставна обврска на парламентот, за која треба да гласаат најмалку две третини од пратениците.